Цацимаркакис проговори на македонски, за кој вели го зборуваат и многу луѓе во Грција. Се надева дека Европската комисија ќе ја исправи грешката со неупотребата на придавката македонски. Имам можност да кажам неколку зборови на македонски. Вака, ко-претседавачот со Мешовитиот парламентарен комитет, германскиот европратеник Јоргос Шацимаркакис, ја прочита препораката на македонски јазик на пресконференцијата со која беше заокружен деветиот состанок на Мешовитиот комитет. По бурните реакции во Македонија по изоставувањето на придавката, во најновиот извештај беше усвоена резолуција со една точка од голем интерес, истакна Шацимаркакис. Во последно време имаше сигнали од Брисел кои укажуваат на потешкотии. Го осудувам тоа, бидејќи сѐ уште верувам во брз прием на вашата земја. За преговорите на Мешовитиот комитет, ко-претседателите Хасипи и Јоргос Шацимаркакис рекоа дека Македонија тврдо преговарала, а конструктивноста на европарламентарците, според Хасипи, покажаа дека на скопскиот состанок искажан висок степен на меѓусебно разбирање. Најдовме сили како две делегации да укажеме дека ја делиме таа загриженост и дека очекуваме дека во наредните извештаи Европската комисија ќе се врати на методата, методологијата која ја применуваше до 2009 година, за која што и господинот Јоргос Шацимаркакис овде јавно се искажа. Ова секако ќе помогне да го одржиме високиот процент на европоддржувачите во земјата наспроти оние кои велат дека почнува да се шири евроскептицизмот, подвлече ко-претседавачот од македонска страна Кенан Хасипи. Европратеничката од Романија Моника Маковеј, поранешен советник на владата за борба против корупцијата, по пресконференцијата го изнесе својот став дека на Македонија треба да ѝ се даде датум за почнување на преговорите со Европската Унија, што ги изнела на Европската комисија со своите препораки, а тоа не се случи. Да бидеме чесни и отворени, ова не се случи само заради грчкото лоби. Сите други членки на Европската Унија ја признаа Македонија под уставното име и тешко ми е да разберам како ова им успева на Грците, односно на грчкото лоби. Според Маковеј, тоа е единствената причина што Македонија не доби датум за преговори, а има одлични резултати. Германскиот европарламентарец исто така во однос на актуелната економска криза во Грција изнесе став дека тоа не може да биде изговор Грција до бесконечност да ги става во втор план решавањата на споровите со соседите.